ništa, idnaš od mene, malce pol vedra te imam za dineska Anastasija. Da, temno je kaj mene, jaz kje te prašam tebe, da li nekoga še si bila v planetarijum? Не, не сум била никогаш во планетариум, иако морам да признаме да го поздравам мојот татко, кој што од многу мала ми купуваше сте тие анимации за деца да ми објасни што се случило во Вселената. Меѓутоа, не сум била као во Скопскиот планетариум, не сум била и си ставам за голем минус и ветувам дека ќе одам во најскоро можно време. Така, ние се наоѓаме токму во планетариумот во Скопје и туку што дознав дека овој планетариум е многу-многу стар и единствен на нашата територија, се наоѓаме не случајно овде, ќе најавиме еден настан кој што започна од вчера вечер, ќе се одржува и денеска со помош на Радан Митровиќ од Скопското астрономско здружение, кој што е мој соговорник во следните неколку минути, ќе зборуваме за созвездијата, ќе зборуваме за убавината на ноќта. Благодарение на овој планетариум имаме можност симултано да го видиме ноќното небо. Мислам дека секој ужива во тоа да лежи летно време и да гледа созвездија над себе. А кога тоа е невозможно и кога е студено, можете да го направите во планетариум, почитувани гледачи. Добро утро за вас, господина. Добро утро за вашите гледачи. Да, се наоѓаме во планетариумот. Од вчера се одржува еден настан, се одржуваат одредени предавања овде. Зашто поточно станува збор, објаснете ни? Планетариум е просторија каде што можете без никакво проблем, без влијање на надворешни услови, надвор можете да врне, да истура, ние во дека во сосема пријатна топла атмосфера, можете да набљудувате најприближно ноќно небо, некој како што би го виделе надвор, која би се наоѓала во некоја пријатна средина, како што сами кажавте во текот на лето, кога тоа нешто го правиме. Овдека можеме во секој време да видиме како се вика сите можни созвездија што се гледаат на небо и што е најбитно овдека можеме да симулираме да забрзаме времето, овдека можеме да ставиме ноќта да не трае неколку минути или неколку секунди, онака како што ние сакаме да го заротираме небото, да можеме да отидеме она небо што пример не го гледаме сега, не го гледаме моментално зимското небо да видиме летното небо пример. Денеска овие денови ќе видиме многу убави созвездија, меѓутоа нема да видиме Млечен пат. Тоа може да го се види во лето. Овде кај може да видите и тоа многу убаво се гледа Млечен пат. Може да се видат многу убави созвездија. Ние комбинираме представата и со видео бим, каде што се проектираме, каде што се на програмата проектираме оние работи што не може да се видат со голо око, тоа се планети. Ама добро, може да се видат некои планети со голо око, ама да се видат деталите на нив, како што е поварни капи на Марс, пояси на Јупитер, прстен на Сатурн и така натаму. И тоа го зголемуваме во екстремно големо, така да можете многу подобро да го видите. Можете да видите, на почеток пуштаме да се видат, да се гледат и галакси, да се гледат маглини, отворени и затворени јата. Се оно што не може да се видите со голо око, да може да видите многу, многу угодно. Потоа го затвараме видеобимот и почнуваме со оно што, како се вика, планетариум овозможува, тоа е навистина да се видат тие убавините на ноќното небо, кај што се со звездија и така. Така, буквално ги зумираме сите тие планети со звездија блиску до нас. Да поясниме, планетариумот е ова што е зад нас. Овој проектор, значи, е планетариум кој фашки овозможува. Пример, денеска сите знаеме што се проектори, тие ние овозможува да гледаме разни филмови и така натаму. Овој проектор проектира звезди, ама до толку верно што може да слободно, ако се опуштите, да помислите дека сте надвор. Светлината која ни дава звезди се многу слаби. И овдека баш тоа овозможува, да ние за темни просторија, да речи се како да се во најтемна просторија и сосема малку пушта светлина колку да не симулира тие звездите. Затоа, пример, многу е тешко да се долови тоа со овакви камери што не снимат. Може за да фотографирате ви треба со минути, да стоите, да само да ви прикаже тие колку е можно тие точкичка, како ли по Млечен пат, што е многу, многу послабо. Така е, да, ние всушност ќе им откриеме на нашите гледачи дека сакавме да го доловиме тоа со нашата камера, но беше невозможно, па затоа низ некои фотографии. Која физика ќе ви забрани нешто, тоа е забрането. Не можете да летате, освен ако не користите авион и така натаму. Така, се согласувам. Да споменавте дека овде можеме да видиме навистина чуда. Да кажеме, споменав јас во најавата дека планетариумот во кој што се наоѓаме е многу стар. Од кога постои? Јас имам податоци на почеток на 70-те, значи скоро 45-50 години. Во бивши Јославија Јосип Броз Тито на некој сајам купил 4
у продолга, речено, четири планетариуми, еден бил во Белград, еден Загреб, еден Нови Сад и еден Сплит. После земјотресот мислам дека овој сплитскиот, така ја имам некои добри информации, дека овој сплитскиот дошол кај нас. Ова е исклучително добра учимна за да луѓе кои се рекреативно бават со астрономија, кои сакат да научат повише за астрономија, може да дори ја мислам дека не би било лошо некоја од овие академии за летање, може да дезориентација во простор и така натаму е многу добро. Затоа што може многу добро да симулирате она што, пример, може треба да гледате низ цела година или цела ноќ треба да седите надвор, овде може за ту пар минути тоа да го симулирате и тоа многу фино во пријатна атмосфера. Тешко да тоа може само мора исто така како кога некому да раскажувате некој добар филм. Подобро да го погледнете него да ви го него раскажува, затоа што има некои работи кои на висина мора да ги видите за да. Јас можам овде да ви запалам тие координати, пример како што се еклиптика, како што е северен небесен пол и така натаму. Такви работи не постојат на небо. Овде можам со стрелка да ви покажам еве звездичката даш треба да видите или оваа звездичка се вика вака, оваа звездичка се вика како Северница. Пример од дечиња највише ги учиме тоа што е порано било како исклучително корисна работа да знаете каде е Северница. Многу работи имаме грешни во нашето образование во врска со Северницот типот, дека е најсилна звезда. Воопшто не е најсилна, таа е 46 од првите 50 звезди. Така да мора, а меѓутоа постои начин како да ја најдете. И тоа е многу корисно, за не да е Боже, ако немате батерија телефона, вие сте на некоја така темна, како се вика, дивина, да се знаете да се дојдете дома. Денеска тоа малце потешко се случува, сите со мобилни телефони, имате GPS, можете со три клика да дојдете кај сакате. Меѓутоа, ето тоа се некои работи кои некој се користеле. Па нас не се случи пред едно може десетина години кога бевме за Трелска планина, дечки што планинареле и се изгубиле и да не бевме ни не знам како ќе се врате, затоа што буквално лутаа ни шума и ви слушнале се сеќа дека некој има тука нешто, па така тоа се случуваше на едно 40 км од Скопје. Така да знаеле тоа, бар ќе знаеле во која насока треба да се движат. Така. Споменавме дека имате, мислам, секој може да дојде и да го посети планетариумот, но вчера вечер имавте едно предавање и вечерва ќе се одржува, така? Да, зашто потоа што станува збор да ги поканиме оние кои што не биле, вклучувајќи и колешката Анастасија, вечерва те поканиваме да дојдеш во планетариумот. Повелете што се случува овде вечер? Првите гледаме да држиме некој темпо, секој месец да држиме циклус од два дена по две предавања. Тоа е прилика у два термина. Значи, вчера беше од 19 и 20 часот и денес ќе имаме од 19 и од 20 часот предавање. Тоа е заради тоа затоа што не сакаме да правиме голема гужва, има доволно голем интерес, затоа што сепак да биде пријатно на луѓето, да не ги стискаме наеднаш, затоа што оваа просторија може максимум 80, ние не гледаме, ние гледаме 60 или 70 билети и пуштаме во продажба, за да може да видат малце по-комотни луѓето. И ете ги поканувам доколку сака да видат ноќното небо, да видат симулација на тоа ноќното небо, да уживат во него, без да се да бидат раскомотрени, дека ќе биде малце жешко кој има повеќе луѓе. Така да, сосема комотно да ги гледат звездијата, да научат ете нешто за звездија. Многу луѓе се изненадуваат какви приказни, аз ја разкажувам неколку приказни за, пример, за голема мечка, зашто е голема мечка, дека тоа потекнува од хеленски мит, една принцеза, Калисти и така натаму. Многу, многу интересни приказни, кои во главно се влечат од хеленска, стара хеленска митологија, затоа што, ете, тоа е, да кажем, загледачите било интересно, дека сите звезди на небо, рече се сите звезди на небо носат арапски имиња по арапска митологија, дека сите со звездија, или рече се сите со звездија носат имиња по хеленска митологија, а дека планетиве и месечини нивни во главно носат имиња по римска митологија. Така за астрономите се направиле некоја подолба. Ама тоа не е некоја стрикно правило, ама во главно се држат за нив. Да, така да небо поделено по митологија. На вистина е мистерија, интересно да се слуша и сигурно имате многу приказни кои што може да ги откриете. Воедно по 23-ти пат овој месец се одржува и курсот за страна на вашето друштво. Кои се може да стане дел од овој курс? Дали има некакви ограничувања и до кога се е пријавување? Дојдете на лице место. Значи, курсот почнува на 17, значи следниот вторник. На 17 во амфитеатрот на електро- или машински факултет. Почнуваме од 20 часот, сите што се заинтересирани може да дојдат само 10-15 минути порано, нема потреба никакво предходно пријавување.
Може да дојде секој што има над 14 или 15 години, затоа што веќе почнуваме, тоа е јако е воведен курс, меѓутоа мислам дека не е за деца. Ние имаме за деца еден друг курс кој почна само негде пред крај на месец мај, или после 20-25 мај, почнуваме курс за деца. Е, тогаш идеме негде до 12-13 години курсот, значи имаме тука, ги делиме у групите до 9 или 10 години и од 10-11-12 тек е друга група. Така да тогаш имаме детски курс, кај што ги више кроз игра се учи астрономија. Одека е малце водосно, значи немате одно да ги не ги плашим, значи нема формули, нема математика, нема ништо. Така, значи ги да ги воведеме баш она што нашиот школски образовен систем фали, што на пример ето тоа, што мислат дека Северница е најка најсилна звезда, дека мислат дека звезда Деница е звезда и така натаму. Многу тие лоши работи што не ги примаме или кроз интернет кој стварно може колку може да ве научи толку ако не сте внимателни може да ве однесе од вистината. Така да овдека можеме ние се гледаме да сумираме таа работа што луѓето највише ги интересира и да кроз така едноставно да кажам да ги воведеме во тие главните работи основно што се тоа телескопи, како функционираат, како се користат. Многу луѓе не прашуваат речеме како да купим телескоп, кој телескоп да купиме. Ние кроз како тоа дружење им објаснуваме дека најдобро е да почнат кроз нашето друштво да ги кошта 0 денари. Затоа што секој што сака да купи телескоп е многу интересно, што телескопи не се така проста работа. Тоа е како да сакате да купите кола, па не знаете која марка или не знаете што вас ви треба, па некој добро да ви покаже пример, аха, со ваш буџет би било подобро да купите прво мал телескоп, па после да купите малце поголем телескоп. И тоа е една многу здрава работа, затоа што луѓето знаат, сум имал искуство децимо, да бупне многу работи во една во телескоп кој после не може да го користи или не е така малце се разочарува затоа што не само не пасува. Тој телескоп би пасувал на некој друг човек што би се имал други интереси затоа што телескоп имате за наблюдување, имате телескоп за фотографија и така имате комбинирани телескопи кои може да бидат изедени за друго. Меѓутоа ако сакате некој подобар перформанс, сепак е ако сакате баш да фотографирате, онда мора да имате баш многу пари. Така да сето тоа наша душа ви го возможува. За 0 денари да добиете како се вика добар телескоп. Меѓутоа за курс сепак мора да се плаќа. За ученици и студенти е 1000 денари. Трае негде околу како се вика месец и пол скоро и повеќе денови. А за возрастни е 1500 денари, така да секој кој сака само услов едим над 14 години. Тоа е значи некој услов. Се друго е кој сака, кој мисли дека има афинитети кон тоа, добро дојде. Така. Јас ќе искористам приликата ќе ве прашам, ете кога сме кај интернетот и кај тие информации кои што ни стигаат брзо, вчера беше супер месечина или третата полна месечина во оваа година. Може ли да ни објасните зашто поточно станува спор? Вака, значи, циклус од полна, нашите календари што ги имаме овој 12 месечен календар се базира првите корени на тој календар се така наречен лунар или месечеви календари, значи период од полна до полна месечина е 29,5 денови. И така порано кога правиме календари, затоа имаме должината на еден месец е некаде околу 30 денови. Должината зашто имаме седмодневна недела, затоа што месечина се дели во 4 фази, значи од полна до половина е 7 дена. И тие периоди што ги користиме денска во календари како што се една недела или како што е еден месец се базираат во главном на движење месечина околу нашата земја. Е сега, интернетот ни дава, ви кажав, колку што може да ве научи и доколку внимателно и правилно го користите, толку може да ве однесе во многу погрешни работи. И добиваме пример пред можда 15 или 20 години никој не знаеше освен на филмови ако сте слушнале за Валентино. Не сме знали, ако ќе има поштене, не сме знали ни за телефон, освен ако не сте попва на некоја црква. Меѓутоа, од интернет ни дојде Валентино пред 15-тина години, ни дојде Валентино. От така, од пред 5-6 години почна да ни дојдат феномени како што се супер месечина, зелена месечина, плава месечина, црна месечина, роза месечина. Тоа се работи кои се од англосаксонска култура. Дури кај нив тоа во постарите времења, меѓутоа ете некако интернет, ако сака нешто да биде интересно, како тоа се во овие помладите гледаше ќе не слушна, тоа е кликбейт. Значи, само ве тера да кликнете на нешто, затоа што секој ваше кликање на никого му носи пари. Така да тие информации немаат абсолютно никаква битност и релевантност. Еве пример, супер месечина е статистички е она блиско до нас. Значи, месечина се движи
околу земја и има негде просек околу 380.000 км. Кога се наоѓа, да кажеме, околу 360.000 км, онда се нарекува таа супермесечина, кога е, како се вика, над 405.000 км, тогаш е мини месечина и така натаму. Тоа се само некакви си статистички податоци кои на кои се дадени некакви си безначајни имиња кои апсолутно ништо не значи. Еве пример вашите гледачи сега, ако ми гледат мене сега, ако ми гледат мене сега, дали имат некоја разлика? У принцип со гол окот вие обичен човек не може да види ништо, тек како почне да користи телескоп или некој мерни инструмент, ќе може да забележи некаква си, ајде да кажеме, некоја незначителна разлика. Значи за еден човек, пример, еве, душе вчера беше, еве да кажеме, облачно, ама некој ќе каже, ама била блиска месечина, па влијало кај луѓето или така, натаму нема никакво влијание. Сигурно сум дека луѓето ако биле лути на нешто, биле лути заради некој или заради нешто, не биле заради, не ни знаеле дека имале горе таква месечина и така натаму. Така да такви работи често ги прифаќаме од интернет кои се апсолутно беззначајни. Исто имаат исто за плава месечина, ако пример тоа е феномен кога два пати во еден календарски месец се погоди, пример, на први и на втори ви се погоди, во почеток на месец ви се погоди полна месечина, онда сигурно ќе ви се повтори на крајот на месечина, затоа што на крајот на месец, затоа што ви кажа 29 или 30 дена. Ако ви на први се појави полна месечина, значи на 29 или на 30 имате, пак имате полна месечина. И таа втората полна месечина е нарекувале, како се вика, плава месечина, што е тотално ирелевантно. Така, бар да. За мене нема апсолутно никакво значење. Можда кај некои луѓе, ние имаме кај нас, рецимо, јас која бев мал, имаше некој, за некој неверојатен настан, пример, се, кој се кара партизаноци и звездаши, кој ќе победи, и кај ќе победите кога на врба ќе роди гројзе. Тоа значи дека ни као девек никош нема таа да се случи, а уствари тоа кај нивната англосаксиска култура тоа било ќе победите кој ќе биде плава месечина. Што е многу редок настан, во принцип, тоа е статистички мал настан, тоа, ама сете се случува. Така, во интерес на времето, затоа што на вистина имате, како што споменав, многу приказни во вас, ако што може да ни ги зборувате и со часови, за сите оние кои што сакаат да дознаат повеќе, може да станат и членови на вашето астрономско скопско друштво. Како се станува член? Прво треба да дојдете кај нас да платите членарина која е 200 денари за ученици, 500 денари за на годишно ниво. Значи на годишно ниво, тогаш добивате мејлови, добивате сите информации за наши активности. И доколку сака, во зависност од афинитет на секој што не се уклучува во тоа што сака да работи. Ако сака да предава, предава, ако сака да преведува, преведува, ако сака да се работи со телескопи, да фотографира, да гледа, се тоа ви овозможува друштвото внатре, доколку сакате. Друштвото си гледа да ви овозможува најдобро што може. Така да секој што сака добро дојде. Така, ви благодарам многу за одстапеното време простор, за несебично што ги споделивте сите информации со нас. Јас секако уште еднаш ќе ги поканам нашите гледачи кои што не го посетиле планетариумот, ете имаат можност вечерва во 19 или во 20 часот да дојдат овде. Доколку ги испуштите овие термини, имате предавања и следниот месец, како што спомена мојот соговорник, секој месец имате два пати во месецот предавања, можете да уживате, да дојдете со вашиот партнер, можеби, да поминете една убава романтична вечер овде во планетариумот.